Добро. Што значи фасадата за една зграда? Со лаик да збориш, со човек што нема врска, фасадата му е све. Така го поима објектот, тоа го гледа као, не знам, као цвеќе, као саксијава. Значи, фасадата треба да биде, да си ја врши работата, да има отвори колку што треба, да го рефлектира логичниот конструктивен систем внатре. Фасадата во голем дел произлегува и од параметрите на градење или од градежната линија, до каде може да се издвои еркерот, до каде е венецот, до каде некакво си поткрови. Се гледа дека тие згради се напумпани до максимум, дека немаме Да, и повеќе од максимум. И повеќе од максимум. Ама не, стварно. Така да фасадата е едноставно покривање на тој максимум. Фасадата ја гледаш, никогаш не е сама, што викам, како издвоен објект, не го гледаш ти, не ја гледаш зградата, осим ако не е самостоечка куќа некоја. Ја гледаш у склоп со другиве, така, дел од блок, дел од фронт улица. Да, ја креира лицето на улицата. Да, е одговорност спрема градот, пак прави некаков однос, нели? Така е. Кога јас ќе видам некоја убава фасада, ми прави да се осеќам различно. Ама